Јазлеста кожа ќе ги докусури сточарите. Од денес Србија забрани увоз и транспорт на говеда и говедско месо од Македонија поради опасност од ширење на болеста. Алармот за државите од соседството го запали големиот број на инфицирани говеда со јазлеста кожа во државава. Официјално овде се регистрирани 34 жаришта во 14 општини, главно во источниот дел на Македонија. Сеа сме осакатени, осакатени, нема до дека. Нема што да се каже. Докажало се е. Безизлезот во кој се најдоа сточарите беше причина вчера тие да го блокираат патот кај Смојмирово и Мачево со барање итно да се започне со вакцинација на говедата, но и здравите грла да не им се одземаат. Кравите да не се уништува без веза. Оти има крави стварно некаде заболени, ама ја пред некој ден в Безгашово 32 крави и теорија без веза. Ако ја уништат таа стока, на нас дека ни е крај, ние сме едино наша малешевија од кравите сме тука. Влазат некој ден. Денес сточарите и претставници од Агенцијата за храна и ветеринарство имаат долга заедничка средба во обид да најдат решение за проблемот. Сепак направената штета е голема и прашање е дали сточарите ќе успеат да се носат со неа и да продолжат понатаму.